Почетокот на диалогот меѓу премиерот Никола Груевски и лидерот на опозицијата Зоран Заев е чекор кон излез од кризата, затоа што единствено на тој начин може да се дојде до решение на проблемите, велат политичките аналитичари. Но тие се поделени околу можната разврска на кризата. Се надевам дека нема долго да трае тој диалог и дека до одморите некаде ќе може да се утврдат и некои мерки, некои може би интерен договор. Се разбира, кога се седне на маса и се разговара, не може да се остане на максималистички ставови. Власта направи некои остапки до сега. Од другата страна, јас барем лично не гледам на такви остапки. Техничка влада во овие услови, мислам дека е нереалистично барање. Аналитичарот Исмет Рамадани пак вели дека не може да има решение без техничка влада. Нема ама никаква смисла оваа влада да ја води господинот Груевски со сето тоа што се случува веќе. Кој ќе го респектира неговиот кредибилитет? Дури и легитимитет би рекол понатаму него. Мислам дека тоа е завршена работа и треба да го сфати тоа. Според Рамадани, нема потреба од вклучување на Али Ахмети и Мендух Тачи во овој диалог, затоа што тие само би му донеле предност на Груевски, бидејќи ја држат неговата страна и со тоа Заев би се довел во неравноправна позиција. Затоа овој формат со посредство на Европската Унија, но и вклучување на САД би требало да донесе резултат.